Горивата од ноќеска на полноќ поевтинуваат за денар и половина по литар, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 3,35, односно 2,27 од сто. Новата малопродажна цена на Евросупер 95 изнесува 72 денари за литар. Евросупер 98 ќе се продава за 74 денари, Евродизел за 63,5, а екстралесното масло за домаќинство за 52,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, за 0,749 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазутот и ќе изнесува 33,785 денари за килограм. Како причина за намалување на малопродажната цена на нафтените деривати, од Регулаторната комисија за енергетика ги посочуваат за 4,75 од сто пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,899 од сто повисокиот курс на доларот во однос на денарот.